Што живот ќе беше ова, бе? Дедо ми овчар, татко ми овчар, јас овчар, а златен занает си фатив. Е, бе, главо букова, бе. Е, бе, тикво зелена, бе. А, гали баќа, бе. Добар ден, овчаре. Е, добар ден, пријателе. Кај си кинисал вака? Каде? Седни, седни. Село. Седни, одмори се малку. Ај. Што вака в село? Барам работа. А. Сакам момок да се главам. Ај, каков момок на овие годиње? А си се дуздисал како на визита да ќе оиш. Така е. Е, што работеше досега? Што занает имаш? Работев в град. А. Работев, ама ме избрка. Избрка? И што работеше? Бербер. Убав занает си имал. Ај. Ај, ај, а зошто те избрка, кажи ми? Ајде, пријателе, не ме прашувај. Оти кој ќе ми текне на таа работа, ми се темни пред очи. Добар ден. Оу, бујрум, чорбаџи. Чорбаџи Стојко. Бујрум, чорбаџи Стојко. Чорбаџи Стојко, ја, така. Бричење? Бричење. Булете. Полека, полека, увото да не ми го задираш многу, ме боли. Полека. Полека, бе, полека, бе. Ајде, каде ти е мајсторот? Откажи, пие кафе. Е, ајде, оди, викни го. Мајсторе! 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 Е, се остава ли на чирак ваква работа? Абе, дојди, бе. Чорбаџи Стојко сака ти да го бричиш. Чорбаџи Стојко дојде, сака ти да го бричиш. Добар ден. Добар ден, мајстор Ден. Чорбаџи Стојко, да ти се многу години. Како си ми? Овој суртуков мој? Абе, за нигде, лом ме напред. Знам, гледам, гледам, гледам. Ајде, фати работа. Бричење, а? Абе, многу си ја оставил брадава. Абе, не бев тука, знаеш. Кај беше? По работа, по роба. А, Солун? Не, Лерин. А, Лерин. Лерин. Значи, не си бил далеку. Не, тука. Шо роба зеде? Ми зедов таму за во дуќанот. Муслин, шантунг. Чоја зеде? Зедов нешто чоја, ама... Зелена? Не, не, паре, не, не, црна зедов. Така. Знаеш како е. Ти арен, мајсторе? Арен, ама со расположението не сум баш најдобро. Значи, да почнам, а? Само слушај, мајсторе, полека, да не ми го задираш увото, ти многу ме боли. Ау, удрен ми се гледаш тука. Не! А, добро, добро, ајде. Полека, ќе пазам, полека. Ајде. Ајде. Само не мрдај, ти не мрдај. Не мрдам. Абе, да, полека, полека. Ајде, да, ајде. Ајде. Аха. Добро. Добро е. Така. Абе, мајстор Денко. Кажи. Гледам дуќанов. Шо? Едно време имаше билбилчина, славејчина. Е, имав и билбилчина и славејчина. Полека. Де, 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 добро, де, абе. Нели реков увото да не ми го задираш? Па гледаш дека внимавам да му се... Добро, мајсторе, сега кога плаќам. Ама не мрдај, не мрдај. Добро, ајде. Значи, имав и билбилчина и најубави, знаеш. Ама едно сабајле, едно сабајле. Полека, полека. Де бе, мајстор, аман бе, аман, ќе ме оставиш да работам? Ај, ајде. Мајстор си, ама вика, увото ме боли. Така е, така. Да не ми го задираш. И, значи, едно сабајле се враќам, доаѓам во дуќан, гледам сите билбилчиња, сите славејчиња, пупунци. А, ти заменил некој? Ти ставил пупунци внатре? Абе, чорбајле. Пупунци! Пупунци. Упршени угоре со ножињата. Умреа. О, што, бре? Умреа. Ево што, се дума. Полека, полека. Не ми го задирај увото. Многу ми боли. Добро, бе, чорбаџи Стојко, ќе ме оставиш да работам. Ајде, работи. Ами 100 пати ми кажа, не сум глув, гледаш дека пазам. Увото е мое, боли. Знам, знам, еве, абе, еве, дури не ти го ни гледам што се вели. Не го гледа, еве. И ти велам пупунци. А, така. И са... Чорбаџи Стојко. Слушај сега, ти слушај сега за билбилчината и славејчината. Слушај. Слушам, слушам. И знаеш, сега ко плачем, сакам да ми избришеш уво, ама да не ми го фаќаш увото, да не го задираш, боли. И почнав да се думам, дали од времето е, дали е, да речеме, од раната. Ама се ми врти умо овој калфава да не им клал нешто во јадење. Ајде, ми оти, о, полека, полека тука кај што фати, е, така ме Доста бе, доста бе, чорбаџи Стојко, бе, ме нервираш бе, угото, угото, па знам, ми кажа 100 пати, друго нешто кажи, баго. Е, друго, ајде, така, да не ми го задираш увото, бе. Не, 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 не. Е, уште малку и готови сме од оваа страна. И ти велам така, и појдов кај Ангелета. Овој шо Еде, Мртваковска, тој е. Е, тој е Ангелета. Тој имаше некои билбилчина и некои... Полека, полека, мајсторе. Добро, еве, не сум таму. Не си таму, ама тука кога ќе фатиш вака, знаеш како една жица да ме трга, од жица тука цела. Доста со тоа уго, чорбаџи Стојко, остај ме да работам. Работи, ама остај ме, еве. Ама добро, јас не велам оти не, ама сега знаеш како боли одовде кога ќе фатиш, дури тука една жица. Ама не можам бе да работам, аман бе, чорбаџи Стојко, аман. Еве. Од таа страна да гледам, и вака сакаш да те влечам, сакаш вака. Не, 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 арно си ја тераш работата. Затоа, ево, клај си ја ти раката на угото, е, клај си ја ти раката на угото. Не може да го задирам јас, многу боли. Така, оддалек, оддалек, е, така, држ ја така. Така, оддалек. Така, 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 оддалек, оддалек. Полека. И ти велам, и ти велам, појдов кај Ангелета Мртваковска. Абе, не, полека бе, мајсторе, ти од таму, јас од ваму, пак раката ми се залепи на увото. Слушај, чорбаџи Стојко. Ајде. Слушај, што ќе ти кажам, бе, се тебе. Ти овде си дојде да те бричам или мајтап да си играш со мене? Ама немој да ми се лутиш ти мене, мајстор Денко, ти многу ме боли. Не ти се лутам, чорбаџи Стојко. Сега ќе ми ти направам еден марифет, угото за цел живот да не те боли. Еј, еле, мори мајко! Што ми направи? И му го пресече увото? Цело. До крај. Е, пријател. Овие овцине твои се? Е, мои се. Да беа мои, не ќе бев овчар. Не се мои. Туку и мене ме избрка. Како бе, пријател? Е, бев на друг занает, сакав да учам занает, ама ме измамија, потоа ме избрка. А шо занает сакаше да научиш? Е, пријателе, ѕидар сакав да научам. Не те прашав името, како ти беше? Денко, сите ме знае како мајстор Денко. Еј, Денко, Денко. Кажи ми ја твојата мака. Е, вака беше, еден ден јас со магаренцето си доаѓав, чунки дрвар бев, со дрва да ги продавам. И туку ме сретна еден шејтан. Ај, ќе се избер, ќе се отепа. Ај, добар ден. Е, добар ден, пријателе. Кај вака? Еви, тргнав да барам ѕидарска работа. Е, ами ти ѕидар ли си? О, ти не личам, а? Еми, не гледаш пилава, Гледам, гледам. Метрово, се. Се гледам, се гледам. Само да ти кажам, јас сум многу мераклија за таква работа. Си, а? А, имам дарбина во душата, си ја носам, ама ете цел живот со магаренце во дрвја си собирам и ги продавам. Е, да можам јас да бидам ѕидар. А и живописец сум помалку. А? А? Е, па види, можам јас да те научам да бидеш ѕидар. А. Само треба да сторам ниет. Ај, мајтап си праиш, е. Не, бре, само ниет треба да сторам и за кратко време ќе те сторам ѕидар да бидеш. Ај, стори ниет, е? Еми, ќе сторам, ама треба нешто да ми дајш. Е, што ќе ти дам? Еве ќе ти го дам магаренцево. Дрвата. Магарева? Да, со се дрвата и секирата ќе ти ја дам. Секирата? А, нова е, уба. Чекај да видам. Ај, ај, не ја гледај, се гледа, уба. Остра, уба, уба. Остра. Е, ај сега стори ниет, кажи ми како да го работам ѕидарскиот занает. Е, види вака, тоа е многу лесно. Е, ова ќе замислиш што ти е Ова? Греда. Аха. Па ќе земиш со теслата, прво убаво, така. А, чака, чака, чака. А, знам. Е, така ќе го изрезаш, па ќе земиш со метрото, после ќе измериш се што ти треба, еднаш, два пати, три пати, па со пилата најнакрај ќе исечеш. Е, вака, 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 вака. Ете, тоа е. Па не било тешко, ама научив. Нич. Лесна работа било. Е, лесна е, ми шо. Е, ај сега, занаетот ми го даде. Е. Ај, дај ми го и алатот. А јас ќе ти го дам магаренцето со се дрвата. Абе, да си ги продаш. Да ти го дам алатот, ама што ќе правам пак јас? Еми, сега нели рече, знаеш што ќе правиш, ќе си ги продадеш дрвата, ќе си собираш пари. Ти ќе бидеш дрвар, јас ќе си бидам ѕидар. А, така? Нели така се договоривме? Е, добро, ајде. Ајде да ти дам. Ајде. Ај, земи ја пилата. Е, фати го за оглавникот, да не ти избега. Ајде, да јас. Тоа ти. Е, така. Земи ја теслава. Дај ми ја. Е, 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 метрото. Торбулево, метрото го зеде. Така, дај го и тоа. Е, така. Дај го и ова чудото од увото што ти е. Кое? Ова пишувалото. Молиото? Дај го. Е, ајде. Ајде. Е, сполај ти. Леле, леле, леле. Со овој алат ќе се наполнам со пари. Леле, што чорбаџија ќе се сторам. Е, ај, пријателе, со здравје. Ај, со среќа нека ти е занаетот. Ај, ти. Ај. Ти. Ајде. Шо преш? Делкам. Делкаш. Стапче си делкаш ко деце, не? Неми што да правам. Свирче да си направиш. Суво е. Не ти е срам, бре? Не? Зимата ќе дојде уште малку. Па? Паднал па не станал, ете тоа. Треба плевната да се прави. Па греди купив. Еве купив и керамиди. Купила. Е, уште, знаеш што? И сега да сакаат сами да скокнат и сами да се направат. Па? Па? Па да одиш сред село, пазарен ден. Што барам сред село? Кај чешмена се собираат мајстори. Па? Ќе ме пукни човеков. Па да пазариш човек да донесеш да го направи тоа. А. Аха. Ќе одиш? Арно велиш. Арно велам, арно велам, цел живот арно велам. Станува и оди. Ти ќе ми кажеш. Јас ќе ти кажам, ќе одиш и оро ќе играш. Е, ќе одам, ама оро не играм па. Ја. Ти ќе ме умри. Еве, мајстор. Еве ги гредиве. Сакам од нив да ми направиш една плевничка. Добри се гредиве? А, па, добри се, добри се. А ќе стасаат ли? И сега, ако не стасаат, ќе придонесеш уште малку. А, арно велиш. А, еми. Добро. А колку ќе ме чини? Па, ќе те чини три златника. Аман бе, мајсторе. Еми, така ми излезе. Така. Ај, три златника, три златника. Бркај работа. Ама ќе ја направам за мерак. Е, така. Оти живописец сум јас. Ај, ќе дојдам јас да видам што си направил, имам една работа да се. Ајде, оди ти. Гледај си ја работата. Опа! Ту. Ајде. Е, така. Демек, ова е метрото, да измерам прво. Машала, машала, големо било. Се си мислев дека е помало. Добро е. Сега тесличето, фака, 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 потоа пилата, тика, така, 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 фака, вака, така. И готово. Ќе биде готова плевната. Што направи, бе, мајсторе? А, готово е се. Што е готово, бре, мајсторе? Аман бе, мајсторе, ми ги упропасти гредиве, бе, си ги исекол сите, колци за патлиџани си ми направил. Со ова ли плевна ќе правам? А? Што ти е тоа? Што? Гледај, црташ? Волк нацртав. Волк? Е, па нацртај уште еден. Е, два. Зошто два волка, бе? За едниот да те изеде тебе. Е, оти да ме изеде. Оти ништо не знаеш од занаетот. Е. Кој како стави тесла на газот, мајстор се кажува. Да му ги вратиш парите на мајсторот. Е, чекај. А другиот волк да ме изеде мене. Оти тебе, бе. Што те зедов тебе, ваков копук, да ми ги упропастиш гредите. Гледај што ќе кажам на жената. Мора да си собереш алати, бе, чекај, бе, нема, чекај, бе, додека не сум те сама. Абе, волкот не. Мајстор, ти ќе ми се правиш. Три златника ќе ми бараш. Ќе ти кажам јас тебе. Еве ти и теслата. Еве ти и торбата. Да те нема одовде. На сите ќе им кажам што мајстор си ти. Е, да ти кажам право, пријателе, ти арно си поминал. Оти арно, бе, пријател. Оти мене ме скина од ќотек. Е, поарно ќе беше и мене да ме скинеа од ќотек, одошто овој срам да го јадам сеа. Се, се, ама едно знам. Без ука нема наука.